Откупот на пипер ке се следи до последниот килограм за земјоделците да не бидат оштетени. Изјави денес министерот за земјоделие Цветан Трипуновски, кој ги посети откупните пунктови во Прилепско. Тука сакам уште еднаш да апелирам до земјоделците дека ние како институции ќе го следиме откупот до последното килограм додека не се откупи, согласно препорачаните, односно договорените цени пред почеток на откуп. Во наредниве денови ќе одржам и дополнителен состанок со превоточите, каде што ќе разговараме за преклопување на реколтата од Струмичкиот и Прилепскиот регион, се со цел да нема поголеми осцилации во делот на преработката.